Годинава Марио Лазаров од Зрновци го послужи среќата и беше најуспешен во фаќањето на Светиот крст, што беше фрлен во Зрновска река. Голем број православни христијани од Зрновци, Мородвис и Видовиште присуствуваа на свечениот чин на водосветот, што се изведе на мостот на реката кај Основното училиште Синиша Стоилов. Студената вода во реката не ги спречи десетината млади зарновјани да учествуваат на традицијата што во слава на Христовото крштевање овде се изведува со години наназад. Јас сум Марио Лазаров, втор пат се фрлам по крстот, прв пат го фаќам. Оваа година сакам повеќе здравје, среќа. Благодарам за општината, се најубаво. На среќниот Лазаров, кој успеа да го фати Светиот крст, градоначалникот на Зрновци Блаже Станков од име на општината му додели подароци, посакувајќи му здравје, успех и среќа во животот. Имаше 12 учесници кои што скокнаа да го фатат крстот. Оваа година најсреќен беше Марио Лазаров. По тој повод општина Зрновци му додели награда од 4000 денари. Му честитаме и му посакуваме многу здравје и среќа во понатамошниот живот. И им го честитам на сите граѓани на општина Зрновци и Богојавление и посакувам многу здравје и радост во нивните домови. Лазаров доби благослов од Македонската православна црква и многу честитки од своите сограѓани. Заблагодарувајќи се на честитките, рече дека планира да продолжи да учествува во одбележувањето на празникот Водици.